Регия света. Македонски язик. Региони во светот. Македонски язик. Скандинавија. Скандинавија. Крим. Крим. Балкан. Балкански полуостров. Месопотамија. Месопотамија. Анадолија. Мала Азија. Тракија. Тракија. Средни исток. Среден исток. Кавказ. Кавказ. Пиренејско полуострво. Пиренејски полуостров. Далеки исток. Далечен исток. Средња Азија. Средна Азија. Арапско полуострво. Арапски полуостров. Сибир. Сибир. Кариби. Кариби. Патагонија. Патагонија. Синај. Синајски полуостров. Сахара. Сахара. Арктик. Арктик. Меланезија. Меланезија. Полинезија. Полинезија. Субсахарска Африка. Подсахарска Африка. Латинска Америка. Латинска Америка. Хаваи. Хаваи. Гренланд. Гренланд. Британска острова. Британски острови. Не заборавите да се претплатите на наш канал. Не заборавајте да се претплатите на нашиот канал.